Drugarke i drugari, počitovani gosti, dragi selčani, danas kao otvarajući go ovaj skromen spomenik, podignat vo čest na Vojdan Černodrimski i Arsenij Jovkov, со благодарност, но и со нескриена гордост, си спомнуваме дека овие двајца великани на нашата национално-освободителна борба, литература и публицистика, се родија и младоста им помина овде, во ова наше село, стиснато во полите на бунтовниот Караорман. Помолам председателот на Обштинското собрание на Струга, другарот Христо Милевски, да го открие споменикот. Овде во селци, во ова некогаш богато и будно печалбарско село, кое во Илинденското востание даде две чети, а зеде и мошне активно учество во народно-ослободителната борба, на 25. март 1884. година се роди Арсений Јовков, истакнат македонски патриот и револуционер, вдахновен поет на национално-ослободителната борба, бескомпромисен и темпераментен журналист и публицист, омилен народен трибун, соборец, близок пријател и истомисленик на Ѓорче Петров и на Димо Хаџидимов. Во селци, 9 години пред Арсений Јовков, се роди и Војдан Чернодрински, основоположникот на македонската драма и театар. Оттука, од селци започна нивното долгогодишно другарување и пријателство, но и нивната заедничка борба за доброто на својот поробен и национално обесправен народ. Се до скоро селци немаше пат, но неговите жители од секогаш патуваа на четирите страни од светот во потрага по заработувачка и насушната корка леп и секогаш се враќаа во родното село, се потврсту уверени дека на робството, на безочните ограбувања и злосторствата, еднаш мора да им се стави крај. Меѓу оние кои пред робството ја предпочитаа слободата и ги дадоа и своите животи за неа, беа и Танаско, татко му на Арсений Јовков, и неговиот постар брат Нико. Танаско Јовков, еден од највидните првенци во селци, организатор на Народниот отпор далеку пред да биде формирана внатрешната македонска револуционерна организација и основач на првото училиште во селци, беше убиен од заседа. Но неговата маченичка смрт не ги заплаши и обескуражи неговите синови Нико и Арсений. Постариот Нико беше организатор на национално-ослободителното движење во овој крај и загина во близината на селото Мраморец на 11. август 1903 година во разгорот на Илинденското востание. Местото на кое остане да почива учителот од селци Нико Танасков Јовков, душата на малесиските чети, поклонникот на Француската револуција, обожавателот на Виктор Иго, од чија борбеност беше пленет, народот во знак на почит и благодарност го нарече Ников гроб и испеа песни кои денеска се пеат низ неговата родна Жупа и Малесија. Помладиот син на Танаско Јовков, Арсений, се школуваше во селци, Дебар и Битола. Опфатени од револуционерниот вриеж, што е крена цела Македонија, и учениците од Битолската гимназија, организирани во револуционерни кружоци и распределени во групи од 15 до 20 души, раководени од десетари, забрзано се подготвуваа, спремни да го дочекаат Илинденското востание. Десетар на една ваква група во 1903 година беше и Арсений Јовков, седмокласник во Битолската гимназија. Нему му се падна и честа, заедно со неговиот другар и соученик Драган Зуграфов, да направат скица на знамето на главниот штаб на Илинденското востание, што скришно го извезоа битолските учителки. Поттикнат од вродениот творечки немир,
но и од општиот револуционерен полет, во гимназијата во Битола, младиот Јовков училишните тетрадки започна да ги исполнува со стихови. А кога наскоро, директно од ученичката клупа ке стапи како секретар во четата на војводата Тасе Христов, Арсени Јовков цврсто ке ја стегне пушката, но не ќе го испушти ни перото. Во часовите на преддив, меѓу две борби, меѓу два јуриша, тој ке пишува песни, восхитен од сенародната борба, од самопожетвуваноста на востанатиот народ. Овие драгоцени поетски сведоштва, создадени во екот на востанието, Арсени Јовков загрижено ги чуваше во кожната секретарска чанта, заедно со шифрираните и другите наредби и пораки. И успеа да ги сочува. Така што податите и местата каде што ги пишувал песните, може да се реконструира и движењето на неговата чета во востанието. Така, Арсени Јовков беше меѓу ретките, ако тој не е и единствениот наш литературен творец, кој илинденската епопеја директно ја преточи во стихови. Некои негови песни уште тогаш ги прифатија во станичките чети и народот, но сепак поголемиот дел од нив се главно лирски минијатури, распнати помеѓу восхитот од победата и горчината на поразот. Из гората се шета тажна есен. И жолти лисија по полека капот. Од моите браќа многу мина не се пак тук. Кај не сретна напад нас пролет. Честито ли време во која душата се полнеше со оган? И секој беше готов се да земе. А и пато Трнов беше лесен тој. Време честито. Пролета што стигна, ја отпразнувавме разпејани. Та нас на нозе в гора не дигна неволја од сите можни страни. Зачинам, тогаш. Гората се буди. Тоа беше тук. Во мојот крај роден. Сака. И денеска пак тука судбата ни суди. Да те болуваме, земја неисплакана. Зар дојде часот злокобен за сите? Зар мечтите овена ако лисија да се? Каде ли се денес другар? За делба и за тага овој час. Таму ним долу в поле им е гробот. Ние ќе се растуриме во ноќите тажна. Злочеста е судбата на робот. Из гората есено копа на фаќи. За смрт шепнејки лисијата капот. Тука беше многустрадни браќа. Пролетта, кога не сретна напад. Македонските боишти и пепелишта по задушувањето на востанието
Арсений Йовков ке ги напушти дури кога планините ги завее снег. Привремено за солнище той најде во Егејска Македонија, во селото Суровичево, но кога ке се обиде да ја премине турско-грчката граница, беше фатен и неколку месеци остана во затворот во Лариса. Но и оттам успеа да избега и со параброд преко Атина пристигна во Варна, каде беше прифатен од македонската емиграција. Но иако веќе далеко од својата татковина, тој длабоко во себе ги впи поуките и пораките на Илинден и никогаш не ги заборави и изневери. Ги изразуваше ни стихови, инспирирани од македонската народна поезија, од животот на својот поробен народ. Во овој период тој ги напиша поемите «Проклетина» и «Јасногрејци», а ги преведе од руски и Байроновите поеми «Child Herald» и «Абидоска невеста». Во Варна, Арсений Йовков започна да го издава и весникот «Слободен глас», а го организира и Дебарското благотворно братство, чиј прв председател стана тој. Во овој црноморски град, Арсений Йовков и ке се задоми. Таму ке му се родат керките Љупка, Слободка и Екатерина. Но иако до крајот на својот живот остана примерен сопруг и татко, љубовта кон семејството не ја намали, ниту ја потисна љубовта кон татковината, кон национално и социјално обезправениот негов народ. Таа е проткаена и во неговото најзначајно литературно дело, поемата «Илинден», која Арсений Йовков со право ја нарече роман во стихови, но од која успеа да објави само неколку поголеми одломки. Прологот и четирите пејања на оваа поема со над 2300 стихови остана во ракопис и најверојатно незавршена поради убиството на Арсений Йовков. Но и од делот што е сочуван, повеќе од очигледно дека Йовков настојувал да создаде широко и развиено епско платно, низ која ќе се согледа не само величината на илинденската епопеја, туку и причините кои го предизвикаа Илинден. Бројните лица и ширината на темата јасно ги откриваат намерите на Арсений Йовков. Оваа поема има и симболичен карактер, бидејќи нејзиниот прв дел завршува со своевидна апотеоза на крали Марко како симбол на непобедивоста на македонскиот народ. Јунаку грозен горломно име, се народен одглас на славата древна, со векови темни минатото гигант во твојата сенка се претопи гневна. Подвизите твои, вековечна бура, не спомнати не се од славјанско племе. Зар постои земја во која до денес прекрасното име не ти мина в шемет? По големо име зар некаде има што утеха носи по коли бисегиде? Ќе најдеш ли јунак со пострашна сила што народна слава го родила негде? Послушајте, певец низ химна со дела јуначки подвизи име му краси, а песната громко со препади смели честитите мечти ги буди во страсти. Го бркаше Марко Кеседжија Муса со боздоган тежок во борбата дива, со шарецот летал и мафтал со пусат, дамасклија која е криел сред грива. И пресече пранги со единствен замав. Три синџири робјето и спасил од мака. Смелиот јунак на дивани меки десетмина браќа изнагостел силно. В десетина чаша од виното реки се пиело саноќ, се пиело вино. Тој мегдани лути се пуштил да дели со дете Дукадинче, со маѓарот Филип, од кое ли царство не дојдоа смели со Марка Господина да измерат сили? Со енергија, жар, упорност и смелост, достојни само за вистинските народни трибуни, Арсений Йовков се фрли на работа среде македонската емиграција во Бугарија и кога по Првата светска војна ке се пресели во Софија, останувајќи им верен на идеалите на Гоце Делчев, Ѓорче Петров и Јане Сандански,
Се повеќе прифаќајки и афирмирајки ги идеите на Октомвриската револуција и на се понараснатото работничко и комунистичко движење. Арсени Јовков беше убеден дека единствено работничката класа и незината борба за уривање на корумпираните буржуаски режими и дворски камарили во соседните земји може да ја обезбеди толку долго очекуваната национална и социјална слобода на неговиот народ. Во 1922 година, Јовков го презема уредувањето на весникот Илинден, гласило на Илинденската организација и легален орган на Македонската левица. Нечуениот терор и беспоштедните пресметки и братоубиства беа веќе секојдневна појава на бугарската обществено-политичка сцена, кога Јовков го презеде уредувањето на весникот Илинден. А кога полицијата ке го забранеше, наскоро весникот ке се појавеше под друго име, уредуван од Јовков. Така во период од само 2,5 години, Арсени Јовков ги издаваше, а нередко и самиот целосно ги исполнуваше со собствени статии весниците Илинден, Пирин, 20 јули. Иако насловите на весниците беа различни, нивната програмска ориентација беше истоветна, а новинарското перо на Арсени Јовков се поубоито. Благодарение на Арсени Јовков, во 1924 година беше усвоен и во весникот 20 јули објавен познатиот меморандум на Илинденската организација, упатен до бугарската влада, во кој се разобличуваше експанзионистичката политика на бугарската буржуазија и на дворот кон Македонија. Нека еднаш за секогаш се разбере, пишуваше Арсени Јовков во овој меморандум, дека бугарскиот државен патриотизам, со кој често се китат бугарските државници од 1890 година па се до денеска, и македонскиот патриотизам се две работи меѓу кои не само што нема ништо општо, туку се и спротивни. Наскоро потоа, Арсени Јовков го објави и познатиот манифест на ВМРО Обединета. Весникот беше запленет, но тој успеа да растури поголем број негови примероци. Зафатен со секојдневниот рискантен двобој со силите на реакцијата и среде македонската емиграција и среде бугарската јавност, немилосреден разобличувач на традиционалниот и жилав бугарски шовинизам, но и на македонскиот врховизам, кој сега се појави во ново фашизирано руво, преземајќи ја улогата на јуришен одред во служба на бугарската буржуазија и двор, Арсени Јовков се афирмира како еден од најистакнатите македонски прогресивни журналисти и публицисти, чија задлабоченост, темперамент и прецизноста на мислата единствено може да се мерат со перото на еден Ѓорче Петров или Димо Хаджидимов. Од страниците на неговите весници, во овие критични моменти за македонското револуционерно движење, Арсени Јовков буквално грмеше. Масите, тој збир на неизвестните, само тоа е силата која во името на своите реални потреби и чувствувања може да се бранува, да се бори, да прави револуција. Или, конкретизирајќи ја познатата мисла за улогата на масите што ја прават историјата врз реалните македонски прилики, тој подвлекуваше. Македонскиот орач, кој ја ораше земјата на малите султани, турските бегови, македонскиот горјанин, кој не можеше да се ползува од гората до собственото село, од пасиштата на својата планина, зашто беа собственост на агите. Македонскиот занаечија, кој при опаѓањето на занаетите пред европската индустријска конкуренција се повеќе и повеќе се обединуваше. Македонските селани и граѓани, кои се повеќе се задолжуваа, кои враќајки се од туѓина беа пљачкани од арамиите, а во селото и во градот од беговите и агите, од полјаците, сеймените, кадиите, таксилдарите, спахиите. Тој македонец беше веќе подготвена запалка за експлозија. Со искреност и одважност која и денеска возбудува, Арсени Јовков од страниците на своите весници и на јавните собранија укажуваше. А ако ние во минатото вршевме социализација на турските чифлици во Македонија, ако ја сакавме слободата на Македонија макар и по цена на пепелишта, зошто да не ја пресретнеме и од исток,
по цената на некакво разграбување на имотите на чорбаджиите, и тоа на оние чорбаджии, кои во минатото самите ги стрелавме и кои ги одречуваше уште нашиот првоучител Христо Ботев. Во името на овие идеали, речиси како и Димо Хаджидимов, Арсени Јовков порачуваше: земите кои имаат народни манифести, како што е Илинден 1903 година, не умираат. Тие манифести стојат повисоко од договорите за мир, од политичките спекулации, од трговијата со народите. Народите што го дале Илинден можат да дадат и втор. Со оваквата своја бескомпромисна дејност, Арсени Јовков фактички самиот си ја потпиша смртната пресуда. На 12. септември 1924 година, тој беше повикан со група истакнати раководители на Илинденската организација на Божемно советување во Горна Джумаја, денешен Благоевград. Предупреден од Димо Хаджидимов да не оди во подготвената стапица, тој долго се премислуваше, но сепак реши да отиде, не сакајки да му се префрли дека се плаши од своите убијци. И отиде. Таму, во Горна Джумаја, во познатото горноджумајско клање, го изгуби животот на 14. септември 1924 година и Арсени Јовков. Ден пред тоа, на Софиските улици, беа убиени Димо Хаджидимов и Славчо Ковачев. Тоа беше знак за масовни убиства и на најдобрите синови на македонскиот и на бугарскиот народ. Така го заврши својот бурен и пренапнат живот Арсени Јовков, предано служејки на својата татковина, борејки се до последниот здив и со пушка и со перо, кое нередко беше поефикасно и од најубоитото оружје. Затоа македонскиот народ со должниот пиетет ја одбележа 95-та годишнина од неговото раѓање и 55-та годишнина од неговата смрт.